По повод 57 годишнината од смртта на првиот председател на Президиумот на АСНОМ и првиот председател на Македонија, Методи Андонов Ченто, пред споменикот во паркот во истоимената населба, делегација од Општина Газибаба, предводена од градоначалникот Тони Трајковски, Советот на Општината, представници од урбаните и местните заедници, Сдружение на пензионери, граѓани, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Газибаба, Унијата на жени на ВМРО-ДПМН и Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, одадоа почит и положија свежо цвеќе.